Dneska со секторот за образование при Општина Кумано одржавме состанок со директорите на основните и средните училишта на сите наставни јазици и разгледавме фактичката состојба во однос на објективно функционирање на училиштата и спроведување на воспитно-образовниот процес во градот согласно насоките добиени од Министерството за образование и наука. Мора да потенцирам дека всушност сега се констатира суштински пропуст во делот на техничкото функционирање на училиштата и ниското ниво на опременост во одредени основни училишта во градот. Согласно насоките, ќе се обидеме да го дадеме својот максимум, првенствено директорите и сите оние кои што се вработени во основните и средните училишта, за да се воспостави воспитно-образовен процес на максимално ниво. Согласно препораките на владата и првенствено да се обидеме да издействуваме во рамки на просторот со кој што располагаме, нивото на техничка опременост на училиштата, персоналот и условите за намалување на контактите на самите ученици и сите останати кои што учествуваат во тој процес, да се сведе ризикот на контакти на минимум и да се испочитуваат протоколите. Се надеваме дека училишната година ќе отпочне. Јас лично како човек и како градоначалник поддржувам да учениците посетуваат настава. Бидејќи сметам дека ковид кризата и епидемијата е една реалност во која што живееме и се соочуваме. Што не успеавме истата епидемија да ја спречиме во самиот нејзин зачеток, тогаш мора и да се соочиме реално со неа, но при тоа да ги почитуваме максимално мерките и препораките на епидемиолозите. За жал сведоци сме дека не се почитуваат. Ќе биде тешко, но со дополнителни обуки и на персоналот, но и на самите ученици ќе се обидеме да направиме повеќе. Општина Кумано во рамки на својот буџет ќе направи репрограм на средства и ќе обезбеди средства за дезинфекција и на просториите, и средства за дезинфекција на раце на самите ученици, дополнителна опрема, поврзување со оптички кабли и интернет конекција на училиштата каде што постои можност за такво нешто. А дополнително по пат на донација веќе обезбедивме 100 таблети кои што планиравме да ги поделиме на училиштата за да ги поделат или пак да ги користат директно во делот на држење на онлайн настава или самите наставници или пак одреден број на ученици во социјално загрозените категории. Ќе упатиме писмо на барање до ресорното министерство и до владата да се обиде во една брза и краткорочна поставка да набави поголем број технички средства, бидејќи за да давате онлайн настава, првенствено вие како професор треба да сте опремени со одреден опрем. Во моментов, по најголем дел, таквата онлайн поддршка се дава врз база на опремата која што самите професори поседуваат како приватна и лична собственост. Знам дека работиме во вонредни услови, ќе биде тешко, но јас сум сигурен дека имаме доволно едуциран технички персонал кој што ќе се стави во функција на организирање на ваков тип на настава. Во неколку училишта направивме и онлайн анкети или пак пишани анкети да се произнесат самите родители дали подржуваат секојдневна настава и посета на училиште од страна на нивните деца. И да ви кажам дека резултатите се во интерес на посетување на наставата, дури над 80% од граѓаните даваат поддршка и бараат нивните деца да посетуваат настава. Ние мора да се обидеме да израснеме една генерација на млади луѓе кои што ќе бидат образовани и во оваа ковид криза. Факт е дека во моментот отсуството од настава генерира сериозни проблеми, особено во делот на секојдневното образование и воспитување на нашите најмлади. И час поскоро ќе мора да се реорганизира. Ако ме прашате како ќе постапуваме во случај кога ќе се појави првиот позитивен случај кој што не посакуваме да се појави, но за жал тоа е реалност,
Јас го поставив истото прашање до ресорниот министер, добив одговор дека согласно епидемиолошките процедури ќе се постапува да се изрешуваат мерки за самоизолација во тоа одделение, дополнително ако е потребно се затвори целото одделение или пак евентуално училиште. Навистина, тема ова е пресериозна и никој не може да преудицира ништо во моментов. Едноставно, ќе следиме сето она што ќе го добиеме како насока од ресурното министерство да го спроведеме на дело. И од страна на Министерството за образование и наука, и од страна на Министерството за здравство. Има прашања?